среда 30 април 14 часот, веќе добро познат термин. Од овде започнува всушност маратонското студио 1, прв блок. Она што е веќе познато е, како што најавивме вчера и денес и утре, ќе се дружите со мене, но и со колешката Јана Јосифовска. Така е, добар ден и од мене, добре дојдовте. Толку му Јана во продолжение ќе ве запознае во однос на тоа што ќе гледате во текот на денешниот ден на програмата на 1ТВ. Да, стартуваме како и секогаш, маратонски. Овој прв блок посветен на она што е чиста пракса, односно тоа што сакаме ние да го наричаме тука во студиото хайлајци, односно изјави поенти од најинтересните разговори во вчерашното отворено студио 1, а секако ќе погледнеме и еден исечок од гостувањето во лица со Анета Кочишки на вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска во едно поинакво светло. Првиот блок го заокружуваме со подсетување на хайлајците, за веднаш потоа секако добро познат термин за вас, 14 часот и 30 минути. Вестите на 1ТВ, најновите информации со колешката Кристина Атовска. Повторно назад во студиото со Елена сме во 15 часот и 25 минути. Тој блок ќе го отвориме, односно ќе погледнеме интервју на колешката Андреа Чобанова, тема здравство со доктор Владимир Чадиковски. Една многу важна тема, секако ќе слушнаме повеќе детали од доктор Чадиковски во однос на за прв пат поставувањето на песмейкер на срце на младо дете кај нас. Продолжуваме со разговор со колегата Дејан Андонович. 15 часот и 30 минути, анализа на вестите од светот и регионот. Отвореното студио продолжува во 16 часот, повторно со вестите и најновите информации, колешката Атовска. А во 17 часот, мене и на Елена, ќе ни гостуваат председателот на Сојузот на синдикати Дарко Димовски и Здравко Савевски. Синдикалец и активист, секако, за борбата за работничките права. Токму тоа ќе биде темата на која што ќе посветиме внимание во пресред, секако, на утрешниот ден, односно одбележувањето на 1 мај. Меѓутоа, ќе го искористиме, секако, гостувањето на Савевски, да го прашаме и за оние актуелни теми денеска и превирањата во Левица. Веќе од 17 часот и 45 минути стартува забавниот дел со музичкото талент шоу Звезда број 1. За веднаш потоа да следуваат нашите ексклузивци. Овој пат и тие ќе се во женско друштво, односно ќе ги погледнеме Нина и Кристина Весик. И веќе 18 часот и 50 минути, термин добро познат за вас, следува Сергеј Варошлија и блокот мода. Отвореното студио 1 вечерта ја продолжува колегата Александар Чумовски. Во 19 часот и 20 минути ќе гостува актерот Един Јакуповиќ, а темата ќе биде во оние актуелни настани поврзани секако и во однос на председателските избори и ќе продискутираат како од еве актерската страна, односно она фила уметничка, се гледаат сите ситуации моментални во земјава. 20 часот, време за централниот дневник на 1ТВ. Правда и неправда е денеска со терминот во 21 часот на колешката, авторската емисија на колешката Гордана Дувњак. Главната тема ќе биде која е причината за сите оние неуспешни реформи изминативе 30 години во областа на правосудството, но секако со нејзините гости, адвокатите Никола Лазаров и Звонко Давидовиќ, ќе продискутираат и колку новиот шеф на државата ќе ги има ингеренциите во владењето на правото. Отвореното студио 1 со Александар Чумовски продолжува и во 22 часот за ово студио маратонско, да го заокружиме секако со последните вести на 1ТВ. Така што, генерално, тоа би било најавата. Така, тоа е оно што ќе гледаме во кратки црти, како што ви представи и ви презентираше колешката Јана. Така. А како што спомена и ти, Јана, вчера можевме да ја видиме министерката за одбрана Радмила Шекеринска во едно поинакво светло. Така, тоа и беше поентата. Така, таа гостуваше кај колешката Анета Кочишки во авторската емисија Алица. Шекеринска зборуваше за своите подеми и падови како на професионален, така и на личен план, а исто така зборуваше и за настаните, односно го сподели своето искуство за настаните кои што се случија за време на крвавиот четврток, односно на 27 април, но јас да не должам многу да погледнаме дел од нејзиното гостување.
Ке се вратам дека во 90-тите не можевме да помислиме дека вакво нешто може да се случи. Дека некој може да организира напад во собранието, дека може да ги искористи полициските служби за тоа да го организира, ни беше надвор од памет и во 2012-та, и после тоа во 2017-та година. И очигледно е дека се навикнувавме на се полошо и полошо. Тоа што во 2012-та стана реалност, потоа во 2017-та стана полошо. Зошто? Заради тоа што никој не ја плати цената за таквото неодговорно и криминално однесување. Денеска тешко ми е да ги гледам сцените во кои страда и мои колеги и јас. Не можам да замислам просто дека некои партии, луѓе се уште не се каат за тоа. Јас гледам некое кајање дека не успеале до крај да ја завршат работата, не успеале да не осуетат, не успеале да не убијат. Меѓутоа, тоа беа два мрачни дена, не само за нас внатре, за цела држава. Колку малку треба за да државата ја бутнете во војна? Да, рековте дека не можете да ги гледате денеска снимките од 24 декември. Јас ќе ја замолам режијата, бидејќи ние имаме илустрација на ова што го зборуваме. А моето прашање е токму во контекст на тоа што и предходно ви го реков, дали тогаш, ова е веќе 27 април, повторно ќе кажам два настани кои што после кој човек би се запрашал можеби и што правам јас уште и во политиката, што правам борејки се за нели нечии права или задоволување на нечии потреби. Тоа се тие прашања и искушенија кои што после вакви настани верувам сте ги имале. Кога ќе се случат вакви настани, јас не знам, може би реагирам различно. После ова никогаш не го добив инстинктот, дигам раце. Затоа што ваква агресија, насилство, непријателство и криминал, кај мене го буди спротивното. Инстинктот дека на вакви насилници не смееме да се предадеме. Инаку тие би победиле. Ке победе и 2012-та, ке победе и 2017-та. Мене понекогаш други работи, повеќе валканите скриени игри знаат да ме натераат да помислам доста е веќе. Овде како гледате непријателот, ова за мене е секогаш полесно. Јас никогаш не сум сакала да се ставам себе си во улога на жртва. Дури и кога реално сум била жртва. Да, но 27 април ние ги видовме сцените кога ве влечат за коса, но пред неколку дена, кога и беше 27-ми, објавивте фотографија за со која ние практично дознавме со каква повреда вие реално сте се извлекле од и од пресцентарот и од собранието. Јас не знаев дека сте имале и таква, да речам, последица од овој упад. Тоа не го има регистрирано камерите, затоа што веројатно се случило во некој агол каде што камери... Малку се гледа. Е, тоа е ова... Тоа е стативот кој заврши во мојата глава. Имаше снимки, не беа во првите снимки што излегоа во етерот и сум многу срекна за тоа. Затоа што целата вечер практично моите најблиски не знаеа. Е, сакам малку од некоја минута да издвоиме за тоа. Вашето семејство сигурно гледало што се случува во собранието. Сигурно би се јавувале на телефон за тоа што изгледаше сето тоа многу страшно и опасно. Како, која тактика или ја одбравте за да ги заштитите нив од реалноста и може би себе си од последици? Првиот момент кога можев да се јавам, се јавив и успеав, да бидам искрена, со многу прибран и нормален глас, да кажам дека веќе не сум во салата, дека сум тргната на страна, дека не ми е ништо и дека чекам се да заврши за да заминам. И за среќа бев прилично уверлива. Во тие моменти бев и заради други околности многу прибрана, многу рационална,
не можеа да почувствуваат ниту паника, ниту страв, ниту болка во мојот глас. А во тој момент со едната рака си ја држев раната за да не крварам премногу, бидејќи имавме само една газа во која што се трудев, амбулант. Да, со која што се трудев да го намалам крварењето и требаше таму да издржам без било каква медицинска помош негде кај 2 часа. И се трудев неколку пати да се јавувам и бев многу срекна што оваа снимка која после тоа излезе не беше достапна во прв момент на медиумите и тие сметаа само дека може би имам повреда на вратот, но во ниједен момент не знаеа дека косата веќе ми е црвена и дека сериозно крварам. Тоа беше дел од интервјуто, а секако целото интервју ќе може да го, односно може да го погледнете на YouTube каналот на 1TV и секако на сајтот 1tv.mk. Така е, сите разговори и гостувања се тамо поставени, а ние одиме да го погледнеме оно извадок од вчерашниот централен дневник, кај што гостуваше Бартоломеј Кајтази, поранешниот амбасадор на Македонија во светата столица всушност, и оно на што бугам изминатиот период, сите ние медиумите обрнуваме многу внимание, предстојната посета на папата Франциск на 7 мај, па еве и од еден ваков профил на човек да слушнеме зошто е значајна посетата на првиот човек на Ватикан. Една од главните теми на делување на католичката црква е и така наречениот екуменски диалог. Тоа е така наречениот диалог на повторно воспоставување на единството на христијанските цркви. Ние знаеме дека да доминантна се надмине шизмата од 1050 да. И некоја година. Тој процес кој е интензивиран и тече од 60-тите години на 20-тиот век. Македонија како доминантно православна во однос на христијаните е тука исто интересен дел. Иако Македонската православна црква поради нејзиниот статус за жал е надвор од овој диалог, но тоа сепак не е причина да, и тоа е факт, во Република Македонија, со Северна Македонија, тече тој диалог помеѓу католичката црква и православната црква. Дали оваа порака ќе ги обнови оние иницијативи кои произлегува во раните 90-ти години на кои му беа блиски на претседателот Глигоров околу унијаството? Не, унијаството е завршена работа. Тоа е процес кој е запрен со завршетокот на Вториот Ватикански концил и тој концепт е напуштен. Значи, многу е битно да се каже, да нема едно разбирање, тој процес е веќе останет на страна. Значи, во добро е да тече диалог. Да. Значи, диалог помеѓу католичката црква и православните цркви. Тој диалог тече со години и тече со некоја динамика. Знаеме проблемите на Македонската православна црква да добие признавање. Директно не. Сестринските православни тоа е тоа е процес кој тече внатре во православните црки, да. Тој во тој процес католичката црква нема никакво влијание. Дали во контекст на диалогот кој се води меѓу Ватикан и православниот свет за обединување оваа посета не и дава посебна тежина на Македонија во... Апсолутно. Значи, Македонија во тој ден ќе биде присутна во сите медиуми, во сите телевизиски и останати гласила и ќе биде искачена и препознаена како земја во која еден понтиф римокатолички дошел и кај што остварил посети не само со државниот врв, туку и со поглаварите на останатите црковни заедници кои живеат и мирно кои екзистират. Тоа е на приказна многу битна и која треба да почесто промовираме. Значи, Македонија е една од ретките земји кај што миролюбиво и активно коекзистираат и соработуваат верските заедници. Тоа е многу битно да се каже. И е препознаено од страна на Ватикан. И мислите дека една од причините е потврда за успехот? Да, како делот посетата е предвидена средба со сите... За овој новиот папа, актуелниот папа, односно, така. Да, се зборува дека еден од реформаторите на католицизмот. Со каква порака очекувате да дојде ако се има во предвид контекстот на неговото последно великденско обраќање?
Кои беа главните пораки да подсетиме, които ги упати од Ватикан? Значи, за време на овогодишните празнувања на Великден упати неколку пораки. Главната порака е за време на Великденската литургија, каде што направи на рефлексија на текстот на Евангелието кој се чита за таа пригода, а се однесува на случката кога жените или во првиот ден од неделата доваѓаат да го помазат телото на они мислат се уште умрениот Исус Христос. Во тој аспект тука се битни два дела од тој текст, а тоа е пораката на ангелите кои се во гробот и кои се обраќаат до жените, во кои се вели зашто го барате живиот помеѓу мртвите. Тука папата Франциско кажува дека вербата на човекот кој е соочен со разни проблеми, разни тешкоти, дури и некогаш се сомнева во сврхата на собственото живење, се наоѓа во воскреснатиот Христос. Значи, во тој момент самите луѓе кои се тука треба да се свртат кон неговиот, кон воскреснатиот Христос како надеж за еден подобар живот. И втората исто така битна порака е следните зборови кои ангелите ги упатуваат до жените, тоа е сетете се на неговите проповеди во Галилеја. Што сака да каже? Значи дека секој човек, христијанин во овој случај, треба да се посети на Словото, на неговата проповед, запишено во Светото Писмо. Таму ќе ги најде голем дел од неговите одговори и таму ќе може да ги изгради својот натрешен. Добро, една порака за рамноправност генерално. Во секој случај, во рамноправност помеѓу луѓето, да. Значи, да не се заборави дека одреден голем дел на луѓето патат по разни причини, мигранти, маргинализирани, дури се зборува за ново робство. И потреба од солидарност. Абсолютно. Ви благодарам, се извинувам, кога сме кај жените, како жена, имате ли да завршите целиот разговор? Па еве, јас би додала уште едно прашање, бидејќи на почетокот рековте дека папата само одлучува, дека земјава веќе неколку пати го поканила. Зошто баш сега? Зошто не се одзва папата малку порано? Ова го прашам од контекст на политичката ситуација, бидејќи ние знаеме една голема политичка криза пред две години, па нели би било поадекватно таа порака за обединување да се испрати во покризен политички период? Сепак мора да имаме предвид дека папата го бара сите. Значи, тоа е просто невероятно од каде све не доаѓаат покани за стона збор за огромен број. Колку посети прави годишно? Па тоа е во зависност од него. Овој папа негде околу 7-8 посети по нашата посета во крајот на мајки ќе оди во Руманија. И да не одлечаме од прашањето на... Зашто во овој момент? Препоставувам дека по неговиот кабинет, неговите соработници и целиот апарат на Светата столица утврдиле дека Македонија трга кон еден пат кој е многу близок до Светата столица, а тоа е проектот на Европска унија. Mm-hmm. Тоа многу малце се знае, бидејќи Европа генерално како континент и проектот Европска унија е многу битен за Светата столица, бидејќи они инсистираат и се надеваат дека се уште еден од главните темели на цивилизацијата на Европа лежи во христијанството. Нашата пракса е всушност секогаш да третираме различни теми, па таков беше всушност случајот и вчера, каде што во отворено студио гостуваше и првиот човек на првата детска амбасада Меѓаши во Скопје, Драги Змјанац. Поводот беше 27 години од постењето на амбасадата. Тој истакна, зборуваше во однос на тоа со какви се проблеми, предизвици се соочуваат децата, па јас да не должам многу да погледнеме што изјави тој. Имаше обиди да се тргнуваат децата од улица, да им се одзема родителското право на родителите, да граѓаните не им даваат средства за да не се потикне опитачењето. Овдека е проблем со злоупотреба на детскиот труд, неписменост и сиромашти. Значи, во еден, би рекол, круг во кој децата не можат да излезат сами успешно, а при тоа и родителите го пренесуваат трансгенерацијскиот начин на обезбедување на екзистенција. И би рекол дека не смееме да ги обвинуваме родителите поради тоа што понекогаш и тие ги принудуваат децата да заработуваат заради екзистенција. Има многу услови кои треба да се исполнат за тоа да не се случи. Значи, за едно дете вие
Да што можеме ние како општество, институции, невладени организации, еве медиум, што може да направиме за да тоа? Неки ние сме во контакт со тие деца, имаме дневен центар и знаеме дека тоа не е решение. А покрај проблемот со децата фантоми невидливите кои воопшто не постојат, може да бидат киднапирани, грабнати, исчезнати и да воопшто не се знае каде се. А проблемот е што ги гледаме тие деца и се чудиме што да сториме. 15505 не знам колку може да помогне бројот. Има решение, но за тоа бара буџет. Решението е, би рекол, многу едноставно ако се има јака волја, посветеност, а тоа е, знаете, образованието е решавање на проблемот со сиромаштијата и злоупотребата. Бидејќи ние го подценуваме значењето и улогата на воспитно-образовниот процес, односно градинката, и чекаме децата да го пребродат тој, би рекол, тежок процес, кај што деца многу често се регрутираат и за питачење, и за работа на нива, и продажба на дрибули, како што нагласи новинарот. Ние ја испуштаме таа можност, на време интервенираме и веќе кога ќе треба да бидат запишани во основно училиште, се испуштени. Јас би препорачал до Министерството за труд и социјална политика, конкретно до министерката, која гледам дека се залага и сака да помага во ранливи категории на деца, да овозможи еден буџет за родители кои не можат да ги подмират основните потреби за да бидат децата запишани во градинка, значи да биде бенефицијат од страна на државата тие средства што треба да се плаќаат. Локалната заедница, социјално одговорни компании, градоначалниците исто така да се потрудат на тие деца да им овозможат топли обувки и облека за да нема дискриминација по основ на социјален статус и да се отворат нови капацитети градинки каде што децата од третата година ќе бидат, би рекол, дури и задолжително запишани затоа што кога ќе започнат да одат во градинка, тие добиваат воспитание, образование, стекнуваат животни навики, се подгрижа и надзор на државата и ќе бидат исклучени од улицата. Тоа е веќе прв добар чекор да децата го започнат основното училиште, а ако ја ставиме градинката за оваа ранлива категорија како опција за решавање на сиромаштијата и злоупотребата на детскиот труд, ќе постигнеме многу. Но, не е и тоа се. Треба овие родители, кои биле злоупотребени од нивните родители, да тие бидат... деца не може, треба се на извесен начин одземат од тие родители кои ги оставаат да просат на улица за да го решат проблемот на сиромаштијата. А каде ќе бидат сместени? Тоа е моето прашање. И како, мислам, тоа да... сепак не е едноставно од родители да се одземе дете? Крајна мерка е одземање родителско право. Тоа значи е немок на системот. Кај се сместуваат? Немок на систем, па знаете вие кај беа сместувани и што се случуваше во такви институции, да не ги набројувам. 25 мај и други. И каков е односот кон тие деца? Тоа не постои повеќе. Па се деинституционализира, но сега јас ќе се фокусирам околу проблемот. Еден од двајцата родители, ако има дете два родители, еден родител, обврзно треба да биде вработен, да Центар за социјална работа врши надзор како родителот го ствара родителското право, како средствата од вработувањето ги инвестира во детето, детето да биде на време вклучено во градинка. Со социјална грижа капацитети развиено кои можат да го следат тоа. Неблагодарно е да кажам дали имат или немат, но и вие самите ќе заклучите дека капацитетите се повеќе административно бирократски, не се доволно на терен. Граѓанството кое очекува од нив да им биде поддршка и помош и од социјален аспект и од образование и од воспитен, ја занемаруваат нивната клучна улога во тој дел и мислам дека граѓаните, односно сиромаштите семејства, односно децата на сиромаштите семејства се едноставно дополнително маргинализирани, виктимизирани од страна на државата затоа што не наоѓа решение како на време да ги интегрира во воспитно-образовниот процес. Министерката за труд и социјална политика преземе на мерка која беше поздравена од јавноста, тоа е укинување на 11 октомври оној дом за деца без родители кој често го критикувавме и потоа ги смести во разни помали домови каде што има похумани односи. И денеска на еден друг медиум дадов одговор дека да, тоа е за поздравување. Дали може тој проблем да се решава понатаму и за овие деца како кои се изложени на улица? 2000 до 3000 деца, па посебно кога... Таа е бројката? Со која... Неформално, од граѓански организации кои работат на терен. Значи, бројката се движи прво деца фантоми од минимум 300 до 3000. Деца фантоми се деца кои немаат извод од матична книга. Не се регистрирани, никаде. Не само дискриминација, ти обште не постојат во системот. Второ, тие што ги гледаме секој дневно, катодневно на крстосниците, и кои се мислиме што да сториме, дали да им дадеме средства, дали да им купиме некаков прехранен производ, дали да се пријават на 15505. Како државата да се справи со тоа, исто е нефункционално.
Јас ви го дадов одговорот, ама затоа бара баш токму ресурси од страна на Министерството за труд и социјална политика. Тие деца подитно најрана возраст треба да добијат поинакви животни вештини и навики да се вклучат во градинка, да се отворат нови капацитети, се вработат нови воспитувачи во тие институции. Што правиме со за да може кога ќе порасне 6 години да биде веќе вклучен во задолжителното основно образование. Да, со фактички ова изјава, овој исечок од разговорот го заокружуваме првиот блок на отвореното студио 1. Останете со нас, за кратко следуваат вестите со колишката Кристина Атовска. Се гледаме во 15 часот и 20 минути.